Ова што го зборував до сега беше со цел да разбереме малку подобро што се случува, за да можеме да подобро да се разбереме себе и да најдеме начин како да си помогнеме. Точна формула што е примилива за сите или магично стапче нема. Има насоки, препораки, совети, но најважно од се е секој да го избере тоа што му одговара и самиот да преземе акција за тоа да го направи, а ова никој друг не може да го знае и да го направи за нас. Во продолжение сега ќе споделам неколку насоки и идеи. Дел од нив се преземени од многуте статии и ресурси што ги има во моментов на интернет за грижа за себе и за менталното здравје. Дел се мои идеи, дел се од луѓе со кои што сум комуницирала. Ова секако не е исцрпна листа, но мислам дека е добра поидовна точка кон одговор на оние прашања што се уште се отворени за голем дел од нас, а тоа се како да излезам од ова без негативни последици и што можам да направам за себе сега. Како прво, бидејќи на некој начин се наоѓаме во живото загрозувачка состојба, заштитата би била на прво место. Ова се препораките што се преземени од страната на Министерството за здравство и од Светската здравствена организација, сите ги знаеме. Избегнување на контакт со луѓе кои се болни, потоа премина во избегнување на контакт со луѓе, редовно и темелно миење на рацете, да не го допираме лицето, носот, устата, очите, да користиме алкохолни марамчиња, да не се поздравуваме со допирање на рацете, туку на друг начин, да одржуваме дистанца, да останеме дома, да носиме заштитна опрема и последната препорака од пред некој ден е дека задолжително мора да се носи маска, марама или шал што ги покрива носот и устата. Околу мислите и перцепциите го продискутиравме ова и вие го спомнавте. Ограничување на информациите во врска со вирусот, што не значи дека треба да го игнорираме тоа што вирусот постои, но не мора да му даваме 90% од нашето време, бидејќи на тој начин перцепираната опасност самите си ја билдаме и ни изгледа уште пострашно. Размислувајте критички, и ова го спомнавме. Добиваме секакви информации, но не се сите информации точни и проверени. И многу е важно критичко размислување и преиспитување, да се провери изворот, кој го кажува тоа, размислете во што ќе поверувате. За многу прашања немаме одговор, но за некои прашања не мора дополнително да се збунуваме. Бидете свесни за вашите мисли. Многу е нормално да ни се јават застрашувачки мисли, но бидете свесни за тоа и пробајте да не се заглавувате во нив и преиспитувајте си ги негативните мисли и когнитивните дисторзии. Ова беше и темата на првата работелница што ја направи колешката Јасмина. На оваа тема има и текст напишано на нашата веб страна, ако некој сака да прочита повеќе. На моменти ни се случува умот да има склоност кон негативни мисли и застрашувачки сценарија, но многу е важно да ги препознаеме и да ги преиспитаме. Не викам, ајде сега нема врска тоа, само мислете позитивно, туку забележете ја мислата, видете каква е и обидете се да не се заглавувате во неа, туку да ја преиспитате. Дали е тоа на вистина така? Дали на вистина, например, ако излезам до продавница ќе се разболам? Во таа насока е оваа препорака. Изразување на емоциите. Многу е важно и за ова зборувавме претходно. Ситуацијата е таква каква што е и немаме многу контрола врз тоа, тоест немаме речиси никаква контрола врз тоа што се случува надвор. Немаме ни многу контрола врз тоа како се чувствуваме во врска со тоа, но имаме и контрола и избор врз тоа што ќе направиме во врска со тоа. Емоциите кога не се изразени не исчезнуваат, остануваат тука или ќе се пројават на некој несоодветен начин или ќе ни направат некој физички, тоест психосоматски симптом. Така да, препорака, освестете ги емоциите, значи проверете како се чувствувам јас кога и ова се случува, дозволете си ги сите емоции. Не знам дали сте го гледале цртанот Inside Out, од таму е сликичкава, многу е добар, го препорачувам. Во него се многу убаво прикажани функциите на секоја емоција. За секоја емоција има причина зошто ја имаме и зошто ја чувствуваме. На кој начин може да се изразат? Разговарајте за тоа што ви се случува. Во ситуации кога не можеме директно да ги изразиме емоциите кон нештото што ги предизвикува, што е и често во менталната ситуација, имајќи го предвид она што го зборував претходно, кога зборував за тоа со што се имаме да се справиме во моментот, корисно е да ги изразиме емоциите на друг начин или алтернативен кој што свесно ќе го избереме. Пример, можете да се изразите преку уметност. Разговарајте со некој близок, разговарајте со психолог. Ние сме достапни од Комора на психолозија, понудена бесплатна психолошка поддршка за време на овој период. Можете да водите дневник, да си запишувате како се чувствувате. На социјалните мрежи често гледам има емотивни статуси во кои што луѓето си ги искажуваат своето мислење и тоа може да биде еден начин на изразување на тие емоции.
грижа за своето тело. Исто така многу важно. Зборував за емоциите, а емоциите не се само психички или некој апстрактен дел, туку во основа се телесни реакции, и стресот е телесен, значи го чувствуваме во телото, напнатоста е телесна и многу е важно да му дозволите на телото да ги изрази и да се ослободи од нив. Барем на некој начин, барем малку, барем моментално. За ова може да бидат корисни вежби за проширување на свесноста. Ова го правевме на втората работилница, што правевме вежби за телесна и сетилна свесност. Целта беше доаѓање во сега и овде и препознавање на чувствата и емоциите. Дел од содржината и од таа работилница има на нашата веб страна. Релаксациони техники исто така помагаат. Знам дека не е лесно и едноставно сега да се опуштиме, или ако некој каже, ајде да опушти се што ти е, не функционира, затоа што напнатоста како и емоциите си има своја функција. И има функција на некој начин да не одржи спремни за тоа што доаѓа. Поради тоа што спомнавме дека ситуацијата е неизвестна, не знаеме што ќе се случи и напнатоста не држи во нека состојба на готовност, за да бидеме спремни за тоа што ќе дојде. Сепак, совет, дозволете си барем 15 минути, пола сат во текот на денот, кога знаете дека ништо значајно реално нема да се смени, пробајте да направите нека релаксациона техника за телото да се одмори. Затоа што утре пак ќе слушнеме нешто, пак има некоја ситуација со која што реално ќе треба да се справиме, ама телото ќе биде малце помалку уморно и ќе може повеќе да го искористи својот природен капацитет. Здрава исхрана, исто така многу важно за одржување на физичкото здравје и добро состојба. Овозможете му на телото пријатни сензации. Ситуацијата е генерално непријатна, па направете си нешто пријатно измеѓу сето тоа што е непријатно. Плюс тоа, поради дистанцата ни ускратена физичката блискост со други и телото е депривирано од гушкање, од пријатни допири, па затоа погрижете си за себе и на овој начин. Пример, може да си направите нека миризлива купка со наурчиња или нешто слично. Спорт, јога. Многу се радувам што има многу, барем на мојот Facebook дит, има многу клубови што нудат онлайн вежбање или покажуваат вежби за вежбање од дома, така да и оваа опција ни е достапна. Танци и пеење. Исто така се многу убав начин за изразување на она што го чувствуваме. Не мора да биде тоа некој перформанс или да изгледа или звучи кој знае колку убаво. Може да го направите тоа кога сте сами, пуштате си музика и овозможете му на телото да се движи така како што сака. Затоа што емоциите се изразуваат спонтано. Мислам, за да се изрази некоја емоција или некоја внатрешно чувство, потребно е спонтано движење, без да се грижиме за тоа дали изгледаме добро, дали на некоја од страна ќе му се допаѓа тоа, дали ќе се засрамиме и слично. Едноставно дозволете му на телото да се изрази, да ја испразни напнатоста, да се истресе на ваш начин. Не викам дека сите треба се ова да го правиме, но еве давам идеи за тоа што би можеле. Прифаќање на моменталната ситуација. Исто така не е лесно и едноставно. Јас мислам дека можеме да ја прифатиме ситуацијата откако ќе поминеме низ овој процес што го опишував до сега. Откако ќе ги освестиме емоциите и мислите, кога ќе си ги дозволиме, ќе си дозволиме да се чувствуваме така како што се чувствуваме во таа ситуација и ќе си дозволиме на некој начин да ги изразиме. Еве една интересна сликичка што ја најдов деновиве на интернет, пример за разлика помеѓу прифаќање и неприфаќање. Као врне, па не сакам да врне, зашто? Посакувам да не врнеше, денот сега ќе ми беше поразличен, уништен ми е денот, секој ден е вака. Ова, вака изгледа, она заглавување во мислите, наспроти врне, па да. Океј, алтернативни активности. Пак ќе се навратам на тоа што го зборував, дека многу работи ни се оневозможени сега, ограничени ни се, но заради тоа креативноста е на многу високо ниво од тоа што можев да забележам на интернет. Идејата е да најдеме алтернативни начини како да си ја задоволиме потребата од претходно. Вежбање по дома, дружење преку социјални мрежи наместо во живо, работа од дома, исполнување на времето со нови активности, нешто што вие ќе си го најдете како алтернатива на тоа што сте го правеле претходно и на таа потреба што е во моментот незадоволена. Пронаоѓање на другата страна. Во смисла на тоа дека ако нешто е несигурно, не викам дека не е несигурно, но да не дозволиме да биде несигурно 100% од времето, туку да најдеме нешто што е сигурно во моментот. Ако е неизвестно, да си донесеме во секојдневието нешто што е известно. Пример, ова е идејата зашто се препорачува да имаме распоред на денот, бидејќи сега тие што работат од дома или што не работат или што не излегуваат и немаме таа дневна рутина,
па се препорачува да имаме распоред кој што ќе го следиме. Идејата е да знаеме што ќе се случи следно. И тоа дава некое чувство на сигурност. Во ситуација која што не е известна, во која што ништо не е сигурно, најдете или создадете нешто што е спротивно на тоа. Ова се препорачува и за терапевти што работат со траума. Јас во тој контекст го прочитав пред известно време кога истражував за тоа. Кога сме во некоја токсична средина подолго време, додека не сме во таа средина, намерно да го бараме спротивното. За да не се сведе животот само на тоа што е лошо и непријатно, не викаме дека не е вака, вака е и несигурно, и неизвестно, и напнато, и осамено, и досадно. Значи не викам дека не е така, но не мора да биде само така. Тоа можеме да си го направиме сами, барем дел од денот. Значи да не биде 90% да биде ова што ми е од лева страна, а 10% од десна страна, туку да биде, да речеме, 70 со 30 или 60 со 40. Ова возможува и хранење на другиот дел од личноста, тој што реагира на убави работи, за да не се заглавиме само во ова лошото. За напнатоста веќе зборував. Ако се чувствуваме осамено поголемиот дел од времето, да најдеме начин барем дел од времето да се поврземе. Барем со една личност, ако не со повеќе. Ако ни е досадно, а досадно е, затоа што многу активности што ни били интересни не се достапни, едно нешто да најдеме барем што е интересно, за да не биде досадно цело време. Промена на перспективата. И ова е едноставно да се каже, не е едноставно да се направи, ама го мислам во смисла на, менување на фокусот, барем на моменти, на оно што е и позитивно. Пак викам, никој не вика дека не е лошо, дека е се сјајно и дека е супер. Да, такво е какво што е на еден начин, но да видиме како може да го гледаме и на друг начин. Например, ако некој што е во самоизолација се чувствува како заробен дома, затоа што не може да излегува, би можел да погледне и од другата страна дека на тој начин се заштитува и превенира ширење на болест. На ситуацијата од друга перспектива може да се гледа и низ призма на тоа што можам јас да направам. Значи, од една страна се работите врз кои што немам никаква контрола, да видиме врз кои работи имам некаква контрола. Друга работа е што значењето на тоа што ни се случува го даваме сами. Па запрашајте се како на поинаков начин можам да ја гледам оваа ситуација. Поврзи се и побаре поддршка. Исклучително многу важно. Од една страна затоа што поврзувањето ни задоволува една многу базична потреба, а тоа е потребата за припадност, потребата за други луѓе, потребата да бидеме сакани, да бидеме поврзани. И од друга страна го зајакнува системот на поддршка, кој што е многу важен затоа што ни го зголемува доживувањето дека можеме да се справиме со ова и дека не сме сами. Тоа е и целта што сакавме да ја постигнеме со овој проект и циклус работилници, да овозможиме можност за поврзување, да понудиме ресурси за зајакнување на самоподдршката и со тоа што сме достапни како психолози и како организација да бидеме уште еден дел од вашиот надворешен систем на поддршка, како некој кај кој што можете да се обратите доколку имате потреба од тоа. И една многу важна порака што ја имам до вас е дека сите овие адаптации кои што сега ги правиме, во иднина ќе бидат стари. Односно, сето она што сега ни врши работа и ни помага да се справиме со оваа ситуација, во иднина кога опасноста ќе ја нема, веројатно ќе биде нефункционално. Например, ако сега ни е достапно само вакво дружење, само вакви работилници, само пиење кафе на Zoom или на Skype, во иднина нема да биде така. Во иднина ќе бидеме во друга ситуација, која ќе можеме без проблеми, без ризик да се видиме во живо и навистина би било штета да го одржиме овој начин на функционирање и во ситуации кога нема да биде неопходен, би се ускратиле многу важни и убави работи што доаѓаат од личниот контакт, а без потреба. Така да имате во предвид дека сето ова што го правиме сега за да се справиме со оваа ситуација е за оваа ситуација. И за крај, сакам да размислите од сите овие работи што ги кажав и што ги спомнавме до сега, што е тоа што ви остана во сеќавање? Размислете си за себе. Една работа што ви остана во сеќавање, вака кога ќе се осврнете на работилниците и на презентацијата до сега, верувам дека бараме едно нешто одскокнува во вашата перцепција. Видете што е тоа и направете го денес. Или направете нешто во врска со тоа денес. Тоа би било мојата порака за крај.